ќе го посетиме ренот на село Големо и Мало Конјари, Галичани и Кадино село, каде што на 23 јули беше на природна непогода, каде што беа оштетени од земјоделските култури од градот, што беше на 23 јули. Да разговараме со земјоделците каква е состојбата за штетата што е направена. И како што знаете, оформивме Советот на општина Прилеп оформи комисија која што ги разгледа околу 1315 пријави од земјоделците за оштетени култури. Испратени се тие записници до Министерството за земјоделие во владата на Република Македонија и во оваа пригода сакам да истакнем дека општина Прилеп за прв пат од постоењето на локалната самоуправа ќе издвои своји средства од буџетот на општина Прилеп за обештетување на дел од штетите што е направена на земјоделците од оваа штета што се случи на 23 јули оваа година. Мислам дека тие средства нема да ги обештетат потполно, но ќе му ги задоволат основните потреби за земјоделците во наредната реколта што ќе му биде потребно. Мислам дека за прв пат, уште еднаш да повторам, во историјата на локалната самоуправа и воопшто во сите општини, прв пат општина Прилеп, Советот на општина Прилеп донесе одлука да се обештетат овие земјоделците од штетата што беше направена на 23 јули оваа година. Во таа смисла ќе покажеме дека имаме општествена одговорност и ние како општина, затоа што тоа ќе му помогне на нашите земјоделци за следната реколта да бидат малку повеќе припремени. Тутунопроизводството е една од најстратешките култури и гранки во делот на земјоделскиот сектор, кој што добива силна поддршка од владата на Република Македонија. Обезбедуваме 100 милиони евра девизен прилив токму преку оваа значајна и традиционална гранка на производство во Република Македонија. Затоа владата на Република Македонија уште во првиот мандат ја донесе оваа крупна и значена, би рекол, историска одлука за зголемување на субвенциите на тутунопроизводителите, така како што презедавме обврска и ветивме на граѓаните. Оваа година го воведовме концептот и моделот на субвенционирање во 3 нивоа, и тоа за прва класа 80 денари за субвенција по килограм, за втора класа, односно второ ниво на субвенционирање од 70 денари по килограм, и третото ниво на субвенционирање од 60 денари за третата, четвртата и дополнителните класи. На тој начин дополнителни 5 милиони евра се зголемувањето на субвенциите кои што го добија тутунопроизводителите, почнувајќи уште од оваа прва година и за првата реколта од овој период. 28 милиони евра навремено, тогаш кога се потребни, не како задоснувањата кои што се случуваа во претходните неколку години, дојдоа кај 26.000 семејства кои што се занимаваат токму со оваа значена гранка во земјоделството, тутунопроизводителите. Најголем дел од овие средства се токму приходи кои што се во Прилеп и во околните општини на Прилеп. Оваа година се постигна со откупот историски највисока откупна цена од 217,6 денари по килограм. Тоа се дополнителни исто средства во буџетот на тутунопроизводителите кои што обезбедуваат една сериозна екзистенција на 26.000 семејства. Дополнително, владата на Република Македонија и Министерството во овие неколку месеци беше силно посветена да меѓу првите закони за кои што сметаме дека се битни и значени, со кои што се создаваат промени, а кои што се рефлектираат на самите тутунопроизводители, е токму законот за тутун, кој што целосно е завршен од страна на комисијата, кој што ги заврши сите постапките на ИНЕР и се очекуваат последните мислења за да влезе во владина процедура. Со законот за тутун се создаваат
административни олеснувања, односно се отстрануваат некои бариери кои што ги има тутунопроизводителите при самото аплицирање, склучување на договори и остварувањето на своите права. Се укинуваат евидентните листови и се создава административен софтвер во кој што ќе се внесуваат сите податоци од страна на откупните компании, со што се кратат маките и административните процедури на токму овие 26.000 семејства и фамилии кои што остваруваат право преку субвенционирањето и ова производство. Европската Унија одделува 40% од својот буџет токму за секторот земјоделие и ова е еден од назначајните сектори каде што целокупната поддршка за државите членки на Европската Унија доаѓа директно од Европската Унија. Затоа 30 септември е многу битен за тутунопроизводителите, за земјоделците, за сите граѓани, за да го направиме овој крупен исчекор преку кој што ќе дојдеме и до повисоки откупни цени, до сигурен пласман, до зголемен извоз, до зголемени вработувања од целокупниот сектор со влезот на Македонија на пазарот од 500 милиони граѓани, тоа е пазарот на целата Европска Унија. 30 септември е историската можност која што граѓаните мора да ја искористат да гласаат за Европска Македонија.